Куќни ентериери. Внатрешното уредување на македонската селска куќа еволуирала следејќи го просторниот развој на куќата. Овој развој во поставката е прикажан преку уредување на три амбиенти, кои претставуваат различен степен на организирање на домашниот живот. Предметите кои се застапени се од едноставен архаичен изглед, посебно обликувани и украсени, кои се препознатливи за одредени подрачја во Македонија. Предметите што се презентирани се грнчарски, метални и дрвени предмети кои потекнуваат од почетокот и средината на 20-тиот век. Во првиот амбиент е претставен почетниот степен од развојот на селската куќа, така наречената едноделна куќа, во која се организирал и одвивал целокупниот живот, карактеристично за цела Македонија. Во центарот на куќата е поставено огниште од отворен тип, а околу него многу предмети за секојдневна употреба: котле, грне, вршник, црепна, софра, троножни столчиња и друго. Карактеристично за селската куќа од Источна Македонија претставува сергерот, дрвена полица поставена по целата ѕидна површина, отворена или затворена. Посебен е делот каде што е сместен текнето за месење леб, презентирано во вториот амбиент. Карактеристично за поразвиен тип на куќа е одајата со репрезентативниот карактер, која е претставена во третиот амбиент. Во неа доминираат декоративно обработената дрвена таваница и вградени ентериерни елементи, мусандра и долап. Амбиентот го дополнуваат дрвени сандаци за чување текстил и детска колетка. Во четвртиот амбиент е претставена македонската градска куќа, во која целокупната опрема на ентериерот главно е вѕидан во внатрешниот простор. Мусандри, тавани, врати, долапи, миндери, украсни рамки, полици и огништа. Во репрезентативните простории на поимотните семејства, дел од оваа опрема се декорира со резба. Овој тип простории е презентиран со охридската гостинска одаја со инворедно богата резбена декорација на сите вградени елементи.